Околу 500 судии во државата си ги бараат парите за плата назад, откако со уредба владата одлучи во наредните два месеци на нив да им го исплатува минималецот од 14.500 денари. Во писмото кое денес го објави Фокус, меѓу другото стои: Со уредбата со законска сила се интервенира во платите на избраните судии кои остваруваат право на плата согласно Законот за плати на судиите. Но доколку се имаат предвид одредбите од Законот за плати на судиите, јасно е дека намалувањето на платите со уредбата со законска сила кај нас не е дозволена. Од овие причини судиите сметаат дека, иако наведената уредба е донесена во вонредна состојба, истата е спротивна на Уставот и на наведениот закон, иако во овие моменти на тешка состојба солидарност е потребна. Не се согласуваме на присилна наплата, односно интервенција на име солидарност, извршена на противуставен и незаконит начин од страна на извршната власт. Предлагаме Здружението на судии да превземе соодветни мерки и правни механизми за заштита на правата на судиите. Стои меѓу другото во писмото. Сличен став изразен во писмото на судиите неодамна искажа и реномираниот адвокат Александар Тортевски. Мислам дека мерката е во добар дел погрешна, затоа што и во овие услови сега судиите сепак мораат да продолжат да работат, значи еден дел секојдневно сослушуваат странки, така што лично мислам дека е мерката избрзана и не е контрапродуктивна.